Понеделник е крајниот рок за поднесување барања за отпис на долгови. Надлежните информираат дека пролонгирање нема да има. Затоа граѓаните од ранливи категории имаат можност уште пет дена да ги поднесат барањата. Досега до центрите за социјални работи и простување на долговите на ниво на држава побарале околу 34.000 лица. Во Кочани одзивот на граѓани кои се пријавиле за опростување на долгот, заклучно до денеска, изнесува околу 800, а во Виница само 178 граѓани досега пријавиле интерес за мерката. Предничат барањата за долговите за струја, радиодифузна такса, негативни салда на тековни сметки и потрошувачки кредити и картички. Првите решенија за тоа на кого ќе му биде опростен долгот се очекува да излезат кон крајот на месецов. По одобрените решенија ќе има точна пресметка колкава сума ќе биде отпишана. Фирмите кои ќе отпишат долгови на граѓаните ќе добијат даночен кредит, што може да биде најмногу во висина од 10% од износот на отпишаниот долг. Одлуката за отпис на долгови владата ја донесе со цел да им помогне на најранливите категории на граѓани. Сите неплатени сметки за електрична енергија, радиодифузна такса, како и кредити и минусни салда од банките до 31 декември 2013 година да им бидат отпишани.